татковинската војна од 2001 година. Пред да го кажам ставот, официјалниот став на МОС, имам мандат од мојата организација да го кажам и личниот, кој се совпаѓа со колективниот. Клучното е што и која е Македонија и чива е. Внимание! Македонија е лична сопственост на македонскиот народ, во која со векови живеат сите добронамерни народи и народности, кои братски се размножувале со нас, деца раѓале, нивите ги работеле. Така е и така мислиме ние македонскиот народ да биде понатака. Никому гроб не откопавме, никого не пукнавме, ни по комшии, ни лично внатре. Никој нас не ни е крив од страна, има само еден кривец. Јудата македонски. Од денеска нашата мајка Македонија веќе не е иста. Таа е денеска тотално слободна земја. Овој одбор јунаци ја почнува гаранцијата за овој кажан збор. Овој одбор јунаци ќе ги намножи Македонците сегде и од каде и да се во отпорот против неправдата белосветска. Да не кажувам понатака, сега морам да го прочитам она што ми е како задача зададено. Го повикувам единствениот наш Бог да не поддржи во борбата за правда, за да ја сочуваме нашата земја Македонија и нејзиното име со кое сме врзани со нашите животи, со нашата религија и со нашата надеж. Исто така ви ги повикуваме сите праведоумни народи низ целиот свет, преку највисокиот земски орган, Обединетите нации, да не поддржат во борбата против лоповите и јаничарите, внатрешниот и надворешниот непријател, кој има за цел да не разнебити како народ, да не претвори во робови и на крај да не уништи, за да не постоиме. Да напоменеме дека ние под ова македонско небо со векови се раѓаме, чиниме фамилии и потомства, ги закопуваме нашите паднати херои, ги славиме нашите свети слави, ги трпиме маките и сусови од тиранијата на поробувачите, но со векови исто така се бориме и крв пролеваме за слобода. Таа толку скапа слобода со која како ретко кој народ може да се споредиме. Да се потсетиме дека секоја капка пролеана македонска крв за правда и слобода натопена во секој милиметар од нашата земја, кој денес не повика во праведна борба за нејзината слобода. Ние денес, собраните на овој протест, ги предупредуваме сите политички персони кои со години ни го загорчуваат животот, ни ја плетат предавничката мрежа за нашето уништување, дека силно ќе се спротивставиме со сите расположиви средства што ги имаме. Затоа што нашата земја и деца не се за распродажба. Нашиот јазик е македонскиот и тој е кодот за распознавање меѓу нас, но и за сите што не се Македонци, а живеат тука. Добрина, чест и правда е изворот наш македонски кон сите бои, раси и религии човекови, а за братската подадена рака за соживот со сите ни нема рамни во светот. Никаков референдум за името нема да дозволиме, затоа што тоа е противприроден чин, за кој само лопови и праведни и предавници може да сонуваат. Ја отфрламе тиранската платформа како злонамерна, во која се роди и новата двојазичност. Искажана е нашата мака македонска на десетици збирови и митинзи од стотици наши говорници, меѓу кои денеска и јас се наоѓам. На секому му е познато се, но прашањето е како да одговориме на непријателот на Македонија и македонскиот народ. Одговорот е единствен. Ние од МОС и Тврдокорни и сите овде други братски организации и целиот македонски народ почнуваме со дејствие за македонско обединување, а се друго ќе се договориме после овој протест. По домови, по улици, сегде каде што не има. Ова е важно да се каже за сигналот што го добивме од дијаспората. Дел од нашиот македонски народ кој живее во дијаспората е страотно загрижен и жестоко реагира на моменталната состојба. Ќе стори сѐ во своите можности и преку нив да се приклучи во отпорот, не штедејќи ги своите сили, затоа што сите знаеме дека сме со нив едно ткиво. И најважно е да се напомене дека цената на слободата секогаш била многу висока, но ние сме спремни да ја понесеме и за неа до смрт да се бориме. Со денешново обединување на македонскиот народ, борбата за Македонија допрва започнува. Ќе завршам со еден крстоносен Ова ми е најважно од сѐ во животот. Знам дека чука во секое срце македонско. Македонецот никогаш во војна не го води колку се, него каква светиња брани. А тоа се нашите домови, нашите деца, нашите соседи, нашите фамилии и нашата Македонија света. Ве поздравувам и ве гушкам.